8 мај 2018 година, некаде околу 13 часот. Во источните, североисточните и југоисточните делови од Република Македонија има повремени локални врнежи и грмотевици, меѓутоа не се со некоја којзнае колкава силна изразеност. Еве, од оваа анимација ќе видиме какво ќе биде времето во текот на наредните часови. Значи, во западните делови, југозападните делови од Република Македонија се очекуваат поизразена нестабилност, меѓутоа нема да биде толку голема како што беше во изминативе неколку дена. Нестабилност се очекува и во источниот дел од Република Македонија, нешто можно е и во Скопскиот регион. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Facebook. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.